Значи, во делот на приходите, не можам да кажам дека Управата за јавни приходи не е спремна, заради тоа што уверенија за остварени приходи се издаваат континуирано. Од наредната недела очекуваме дека и самите граѓани, сите кои што се регистрирани на системот е-персонален данок, ќе можат самите да си ги следат остварените приходи на профилот кој што го имаат на системот и со тоа ќе придонесеме до една поголема транспарентност и самите граѓани ќе можат и да очекуваат колку ќе им бидат износите во годишната даночна пријава уште пред да им биде проследена годишната даночна пријава, така што бидејќи е прва година за Управата за јавни приходи, доколку, апелираме до граѓаните, значи доколку утврдат некоја неусогласена состојба, да дојават во управата за да може навремено да се направат соодветни корекции, дури и пред да биде доставена предпополнетата пријава. Исто така, со почетокот на месец април ќе започнеме со доставата на предпополнетите годишни даночни пријави. Прашањето беше каде ќе биде достапна, дали ќе можат на имейл да ја погледнат пријавата. Значи, самата предпополнета годишна даночна пријава ќе биде поставена на профилот на корисничкиот профил на лицето на системот е-персонален данок, додека на имейл лицето ќе добие нотификација дека пријавата е поставена на системот, за да може да, кој што ќе упатува, нели, да ја погледне самата пријава.